Дали се доведува во опасност одржувањето на Светското првенство во возмеарство во Крушево во 2023, бидејќи не е исполнет еден од главните услови, а тоа е изградба на нов алтернативен старт за пилотите, покрај веќе постоечкиот на Мечкин камен? Иако изградбата на овој старт се бара веќе интензивно неколку години, државата за сега нема слух за тоа. Проблем представува сечењето на дел од шумата. Параглајдеристите велат дека во моментов Крушево во сезона го посетуваат околу 3000 параглајдеристи од целиот свет, но тоа е максимумот што може за сега да се прими. Ако сакаме поголем развој, неопходно е изградба на нови стартови. Светското првенство ќе биде медиумски застапено во сите алпски земји, што ќе биде една огромна реклама за Крушево како топ дестинација баш за овој спорт и за понатамошниот развој на градов. Доколку го направиме тој старт, ќе бидеме видливи за сите други гости кои што доаѓаат во Крушево, не само за параглајдеризам, туку гости, туристи кои што го посетуваат Крушево ќе може да не гледаат како полетуваме, што би направило интересна и атрактивна туристичка дестинација за сите локални и странски гости. Помош од државата, како финансиска, така и во надминување на бирократските процедури, бараат и од општина Крушево. Инаку туризмот од овие спортисти е еден од главните приходи за градот. Со тоа ќе се подобри од една страна безбедно слетување и полетување од страна на полетиштето, кое ни е првиот старт во Крушево, но и од друга страна аматерите и другите алтернативни спортови, како што се змеарството и параглајдерство од другиот старт, можат слободно да полетуваат од тука, од другиот старт. Во моментов општина Крушево, како дел од прекограничниот проект Крушево и Елбасан, признаена туристичка прекогранична дестинација, на Мечкин камен гради нов паркинг за 50-ина возила. Она што понатаму следи во рамките на овој проект е набавка на урбана опрема, клупи, седишта за брифинг просторот, дополнителни тоалети, информативни табла, со што овој параглајдинг центар добива една комплетна функционалност. На полетувалиштето Мечкин камен пред извесен период се постави нова вештачка трева на двојно поголема површина, а се изгради и нов објект кула, која што ќе биде наменета за потребите на параглајдеристите.